Три манифестации од областта на културата, предвидени со годишната програма на секторот за култура при Општина Куманово, добија дополнителна финансиска подршка од првично предвидените средства. Измената ја изгласаа советниците на последната седница, а станува збор за Меѓународниот фестивал Денови на комедија, фестивалот на дувачки оркестри Рома Труба Фест и Меѓународниот фолклорен фестивал. На последната седница на Советот на Општина Куманово се направи измен дополнувањето на годишната програма за култура за 2021 година. Се социјални или финансиските средства кои што не беа искористени во предходниот период заради COVID пандемијата, односно некои манифестации кои што тогаш ги беавме предвидени или кои се традиционални, заради здравствената состојба не беа одржени и тие финансиски средства ги пренаменивме во некои нови, во некои манифестации кои што ги има во годишната програма за култура, али ќе се одржат во наредниот период. Така да од некаде од прилике 450.000 денари беа пренаменети финансиските средства од манифестациите кои што не се одржани во манифестациите кои што во наредни период ќе се одржат. Тоа се манифестациите кои што во наредни период ќе се одржат, а им се зголемени финансиски средства е Рома Труба Фест, Меѓународниот фолклорен фестивал и Деновите на комедија. Минатата година заради ковид кризата не се одржаа неколку предвидени културни манифестации, меѓу кои и традиционалниот маскемел Батко Ѓоргија, како и матурскиот бал на градскиот плоштад.